Почитувани гледачи, добро вечер. Последно мартовско издание на Објектив. Анализираме дали руско-украинскиот конфликт може да се прелее на Балканот и да предизвика нови немири. Во фокусот на професори, аналитичари, новинари, граѓани, ќе биде безбедносната состојба во земјата каде што живеат и битката со дезинформациите кои се дел од стратегиите за време на кризи. Македонската телевизија во соработка со Институтот за комуникацијски студии подготви извештаи од Србија и од Босна и Херцеговина. Колеги од Скопје ќе разговараат со Приштина, Подгорица, Загреб и Љубљана. Во студиото на јавниот сервис, мои гости ќе бидат професорката Јасна Бачовска-Недич и професорот Маријан Јуровски. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, благодариме на поканата. Поздрав до гледачите. Професоре, представниците на безбедностните ресори во земјава велат состојбата е стабилна. За сега, Македонија не е вклучена со ангажман во засилувањето на источното крило на НАТО, но ќе партиципира ако тоа се побара. Неделава бевме сведоци на протерување на петмина руски дипломати. Москва најави адекватен одговор. Дали се уште да бидеме спокојни по ваквиот развој на настаните кои се предизвикани од руско-украинскиот конфликт? Безбедносната состојба во Република Македонија е стабилна, но неизвестна врз основа на фактичката состојба која имаме на европскиот континент, имајќи во предвид дека се води конвенционална војна за освојување на територии и промена на границите од страна на Руската Федерација кон Украина. Воедно индиректно тоа влијае и врз економската безбедност, енергетската, но и самиот појава на мигрантски бран непосредно влијае на движењето на граѓаните и безбедноста на европските држави. Оттука сметам дека Македонија да е стабилна во однос на територијалниот интегритет и суверенитет, но верувам дека во текот на емисијата ќе проговориме малку повеќе за безбедноста внатре во нашата територија, затоа што НАТО ја гарантира безбедноста на границите и сувереноста, но Република Македонија е нападната од внатре како резултат на хибридните асиметрични закани и руската модус операнди операција која континуирано се одвива на овој дел од Западниот Балкан. Оттука треба да бидеме исклучително внимателни, да партиципираме во Северноатлантската алијанса, да ги превземеме и оврските, но се разбира во овој момент нема потреба и никој не бара македонски војници да бидат упатени ниту во Полска, ниту на Балтичките земји, а најмалку пак во Украина. Професорке, во војна прва умира вистината. Денес, за разлика од порано во морето медиуми и електронски, и печатени и социјални, веројатно е потешко да се открие кој ја убил. Што треба да направи примачот на информацијата за да добие појасна слика за настаните, особено во вакво време? Па добро кажавте, во војна прва умира вистината, меѓутоа оваа војна, можам да кажам, е малку поинаква од сите претходни војни, затоа што на некој начин не само што се случи класична војна, туку на оваа војна, ако читате повеќе од луѓето кои што се аналитичари, експерти во областа, често пати оваа војна ја нарекуваат и хибридна војна, затоа што пред да се случи војната, одвиваше една друга војна на информации, или така, ако сакате да ја наречеме сајбер војна, која што помеѓу Украина и Русија трае од 2005 година. За жал, граѓаните во Македонија заради структурата на информирање и состојбите многу малку се информирани за генезата на овој проблем. Тоа е можеби проблем на конфигурација на нашиот медиумски модел, на селекцијата на медиум на информации од страна на Националната агенција, структурата на надворешно политичките рубрики на медиумите во Македонија, така што многу малку од граѓаните, тоа еден прост скен на социјалните мрежи го покажува, дека многу малку од граѓаните се запознаени за генезата на проблемот помеѓу Украина и Русија. Значи, како што кажав, уште од 2005 година има големи проблеми, односно сајбер напади. Кога зборуваме за сајбер војна на една земја, тука подразбираме шпионажа, тероризам, хакерство и фейк њуз. Само за ваша информација, во 2021 година, првите 10 месеци, имало 288.000 сајбер напади помеѓу Украина и Русија. И така сега кога зборуваме за вистината, прва што е жртва е нормално, е вистината, меѓутоа и со вистината се војува.
И кога во однос на вашата тема на оваа емисија, кога вистинската опасност од преливање на кризите, сушност е опасноста од вакви, што и колегата го спомна, од вакви проблеми, односно тие војни веќе добиваат нов облик, доволно е некоја електрана да ја нападне сајбер, ние да снимаме утре струја, а сме дел од хакерски напад. Така да работите се многу комплицирани. Мене ми е во однос на политичката култура, информирање на просечниот македонски граѓанин, значи има една голема дупка тука, што уште еднаш покажува дека ние како општество и како држава треба да работиме на нашиот медиумски модел и на медиумите, нели, зашто сум и повикана тука да коментирам. Така, тешко е на луѓето навистина да доаѓаат до вистински информации, а од друга страна пак анализата сега на социјалните мрежи во Македонија покажува еден многу проблематичен курс на јавното мнение, што го коментираше и председателот на државата. Колку постојниот концепт на безбедност, зборувам за нашиот, за внатрешниот, може да ја заштити земјава од евентуална закана? Има ли е од продирање на други странски разузнавачки служби кои може да ја подкупат безбедноста на земјава? Токму заради ова што го кажа колешката Бачовска, со која апсолутно ќе се согласам, Македонија не е нападната во однос на границите и територијата, но е нападната од внатре и се нападнати во неколку наврати македонските безбедносни и политички институции. Неколку министерства, дури е попречено физички влез на еден од руските дипломати кои присуствувале во Македонија и се нашле непокането во едно од македонските министерства. Тој беше протеран неофицијално, односно ја напушти за помалку од 7 часа македонската држава. Не само политичка, туку и безбедносната култура е нужно потребна и кај сите вработени во јавната администрација, безбедноста и во македонската надворешна политика и дополнителна се разбира суштинска потреба на проверка на сите вработени, особено во безбедносните и политичките институции. Затоа што концептот кој сега го градиме, не е доволен во однос на Северноатлантската алијанса. Членот 5 може да се активира во однос на гаранцијата на суверенитетот и интегритетот, иако се нападнат границите. Но што правиме во случај на сајбер напад, во случај на загрозување на критичната инфраструктура или овој директниот физички влез на руски генерал со УСБ во едно од македонските министерства, каде земал дел од суштинските стратешки документи на македонската држава. Од тука е потребно и дополнително зајакнување на таа професионализација и проверка на безбедносните институции и градење на еден интегриран безбедносен систем, бидејќи ова што сега го имаме е гарант за безбедноста, но сето ова што се случува дестабилизацијата, сите тие различни профили кои денеска веројатно ќе бидеме на таргет и јас и професорката и вие од оваа емисија, од различните профили, Гоце идентитетот, Македонија една единствена, всушност, тие се управувани од еден и единствен центар, бидејќи ако ги влеземе, фактичката состојба на манипулација со јавноста, јас не очекувам пошироката јавност и граѓанство да го разбере ова што го говориме за ризикот и за каните на македонските институции од внатре, но значајно е потребно преиспитување на постојниот безбедносен систем, подобра координација на разузнавачките и контраразузнавачките служби за да ги превенираме овие безбедносни ризици, а не да ги трпиме последиците, бидејќи е широка манипулацијата со општата широка јавност, бидејќи групациите кои го бойкотираа вакцините, бойкотираа различни политички процеси, сега во суштина случајно се наоѓаат на страната на одобрување на руската воена агресија во Македонија. Зборувам за тие групации, но и пошироко во регионот. Значи, тие се управувани од еден центар во суштина. Тоа е тој хибриден апарат, тие воени действија кои не се од класичен конвенционален карактер, но е потребно да се зајакнат капацитети. Имаме сериозна дупка и во законодавството, и во градење на другите човечки ресурси. Веројатно, цената на слободата на изразувањето која ја овозможија новите социјални медиуми се лажните вести. Да. Како обичниот граѓанин да се заштити од нив и дали е можно институционално регулирање на овој феномен? Па институционално регулирање на овој феномен е нешто што не е својствено на европската медиумска политика, на европските вредности. Значи, тој збор да се регулираат, тоа значи цензурирање, ставање на некакви забрани на ниво на содржина.
Ние знаеме дека овие нови медиуми се регулирани на три нивоа, на ниво на техничко ниво на кабли, на второ ниво на ниво на IP адреси, третото ниво е на содржина, нас она што не интересира сега тука е содржината. Содржината треба да е слободна и врз основа на таа дискусија за каква треба да биде содржината, светот глобално се дели на глобален исток и глобален запад. Глобалниот запад е содржината да биде слободна и ние да можеме да го кажуваме нашето мислење на социјалните мрежи, да можеме да коментираме и сето тоа да биде слободно. Меѓутоа, тука имаме и низ појави, како што кажа, шпионија, тероризам, се она што оди доле. И тоа е проблем више на, алгоритмското управување и на посредната улога на провайдерот. Ако можам сега, ако ме сватат вака граѓаните, со прости зборови да кажеме, многу е тешко да се снајдете во овие разни субјективизми, лажни вести. Луѓето најчесто ги подржуваат они информации што ги подржуваат нивните интимни политички ставови. Па си разменуваат различни видеа по Вибер и така натаму, во зависност од тоа кој на која страна е. Тука многу помага, повторно, нивото на информацијска култура, на дигитална писменост, да знаете на кого да верувате, да ја препознаете лажната вест, меѓутоа мислам дека просечното јадро во Македонија е далеко тоа ниво на писменост и затоа, но сретна околност е сепак што нашиот граѓанин се уште за политичкото информирање како главен извор ги користи централно информативните емисии, односно дневници на конвенционалните медиуми, така да уште добро е тоа што многу истражувања се уште кажуваат дека нашите политички ставови највеќе ги формираме врз основа на информации кои што ги гледаме на ТВ дневниците, макар што млада популација е повеќе или на интернет. И не случајно имаме, последните испитувања покажува дека над 65% од испитаниците македонци се изјаснуваат за постстратешко партнерство и односи со Русија и Кина или над 45% последната анкета на Институтот за демократија и Фондацијата Конрад Аденауер од испитаници македонци се изјаснуваат за членство во Евроазиската унија. Тоа е податок кој треба да загрижи, да го запали црвеното светло. Значи, токму тој фидбек на јавното мислење за кое го говореше во суштина колешката е резултат кој индиректно влија и на јавното мислење, но и на безбедносната состојба. Да, и ако може да додадам, тука голем фактор и фрустрираноста на македонскиот граѓанин, сите тие процеси што се случува Европската унија, менувањето на името, проблемот со Бугарија, значи сите тие фрустрации на општеството допринесоа за ваквите политички ставови. И тоа не е можеби типично за Македонија, но ние гледавме и сцени од Словачка, парламентот и така натаму. Сите тие, тоа се социолошки процеси, дифузни и невидливи процеси. Знаете, сега се одвивале процесите на приватизација и сето тоа имате ред незадоволни луѓе и сега во сите овие случувања, односно во менувањето на таа политичка архитектура, која на вистина ќе се смени, ќе видиме во кој правец, гледаме како општествата се, тоа имаме ние слични тенденции во Бугарија, да. И во овие и во други земји членки кои што беа на Варшавскиот. И затоа е тоа и безбедносен проблем во суштина. Да, затоа што може да добие една широка социолошка подршка. Но тоа се тие проблеми наталожени кои што ги има, кои што беа рефлексија на политичката и економска транзиција. Ви благодарам за сега. Почнуваме со серијата извештаи и анализи, па потоа повторно со разговор во студиото. Соседна Србија важи за земја пријателски настроена кон Русија. Тамошната стручна јавност смета дека самиот факт што Србија не е членка на НАТО е проблематичен за генералната безбедносна структура на Западниот Балкан. Граѓаните не веруваат во прелевање на кризата, представниците на новинарската фела ја акцентираат важноста за борбата со дезинформациите. Од Белград извештај на Николија Чоданович. Руско-украински сукоб трае веќе више од месец дана. Јавност у Србији поделена на оне кои дају подршку Русији, али и оне кои се соосеќају со украинским народом. Србија е војно неутрална, поред тога тежи ка европском путу, али истовремено наглашава и пријателство со Русијом. Војни аналитичар Александар Радић сматра да Србија не е спремна за савезништво со Русијом. Србија е и ван НАТО, али ван било кој друг механизма развоја чврстог савезништва, јер бити савезник Русима подразумева една мало виши ниво ангажувања него што е тоа сада Србији прихватливо.
Da Srbija nema saveznike, smatra i Luka Šterić iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Uloga Srbije u generalno bezbednostnoj strukturi Zapadnog Balkana je centralna, samim tim i po ovom pitanju može da bude veoma problematično, s obzirom posebno da Srbija je jedina neutralna zemlja u regionu, praktično okružena NATO članicama ili onima koji teže da budu. Prijateljstvo Srbije i Rusije negira i docent Fakulteta političkih nauka Stevan Nedeljković. Istorija pokazuje da prijateljstvo u međunarodnim odnosima gotovo i da nema. Isti je slučaj i sa srpsko-ruskim odnosima. Postoje strahovi da region Balkana može da bude teritorija sukoba Ruske federacije i NATO pakta. Sukob u nekom narodnom periodu nije veoma verovatan, međutim sama činjenica da se o tome govori pokazuje koliko su se komplikovala situacija bezbednosno u regionu, koliko su se krize multiplikovale. Imamo situaciju veoma neizvesnu u Bosni i Hercegovini, sukobe na nivou naravno Banja Luka, Sarajevo pre svega, pa i oko novog izbornog zakona u samoj federaciji. Imamo praktično potpuno zaustavljen dijalog između Beograda i Prištine. Da li mislite da će se rusko-ukrajinski konflikt preliti na Balkan? Da li će ovde biti rat? Rusija je velika sila. Niko ne sme da je napadne. Ne vidim scenariju u kome se to dešava. Ne vidim ni da će ruska agresija krenuti ka Balkanu, niti da će srpske sile nekako se umešati. Samo da rata ne bude, mislim. Samo, jer kad vidim onaj pakao tamo, ono me mislim, u Ukrajini, ono je, mislim, da čovjek ne spava cijelu noć. U smislu rata, ne mislim, a u svakom drugom smislu prelio se na Evropu već i to se prije svega osjeća ekonomski, osjetit će se i socijalni na svakoj drugi način, ali čisto sumnjam, dovoljno je nama bilo rata ovdje. Ipak, iako se izuzme rusko-ukrajinski konflikt, sagovornici tvrde da sukob na Balkanu nije isključen. U Srbiji definitivno postoji strah od izbijanja sukoba. Gotovo polovina građana se plaši eventualnog sukoba u narednih 5 godina, što je veoma zabrinjavajući podatak. Vidimo da sličnim podacima koje smo dobili iz Bosne i Hercegovine, takođe i tamo postoji strah od sukoba. Pribojavam se da u situaciji kada ne bismo bili u pažnji velike sila, da bi ovde svašta moglo da se dogodi, da naprosto ta krhka konstrukcija balkanskog mira je pretirano lako da se slomi. U jednom tenzičnom okruženju, u jednim vrlo napetim odnosima koje Srbija ima sa susedima, a rekao bih i susedi, međusobno da je potrebna iskra koja bi mogla da zapali, ajde tako da kažemo, neku vrstu makar ograničenog sukoba. Vojni analitičar Aleksandar Radić smatra da slika kojom se predstavlja Srbija ne odgovara stvarnosti. Oni koji zaziru od Srba i koji Srbima vide agresivni element u regionu pokazuju na nove rakete, na nove avione, na priče iz novina, ali mislim da to ne uživa takav pristup realnu podršku javnom mnjenju, da to nije slika stvari, da u srpskom narodu ne postoji stvarna spremnost za agresivno postupanje, agresivne reakcije. Ukrajinska kriza uticala na promene u izbornoj kampanji, ali je upitno da li će uticati i na rezultate predstojećih predsjedničkih, parlamentarnih i lokalnih izbora. Videli smo kako se preusmerila kampanja vladajuće stranke u Srbiji, čim je počeo rat u Ukrajini sa tog zajedništva, upravo na mir i bezbednost. To je veoma jaka poruka koja se šalje biračima. Da je rat u Ukrajini izbio recimo nekog oktobra ili novembra prošle godine, pa da imamo gasnu krizu, ekonomsku krizu i pritisak, što sam siguran da bi bilo tačno, veći pritisak na Srbiju da uvede sankcije Rusiji, mislim da bi to, ako ne dramatično, onda značajno uticalo na rezultate izbora i na sam proces izbora u Republici Srbiji, izbore koje se održavaju 3. aprila. Rat u Ukrajini iznedrio je i mnoštvo dezinformacija. One su najdominantnije na društvenim mrežama. Ako je suditi prema izveštavanju najgledanijih, najčitanijih medija u Srbiji, građani Srbije mogu da steknu utisak da je zapravo Rusija žrtva, a da je Ukrajina agresor u ratu koji se trenutno dešava. Nema dana da ne dobijemo pregršt dezinformacija koje se tiču ovog ukrajinskog rata. Izvori dezinformacija su i sa jedne i sa druge strane. Facebook je mreža koja je najdominantnija kada su dezinformacije pitanju. Kada je ruska vojska gađala, bombardovala porodilište u Mariupolju odmah nakon, jutro nakon bombardovanja su izašle dezinformacije, su se pojavile dezinformacije na društvenim mrežama, prvenstveno na Facebooku, da je u pitanju lažni napad i da su slike, odnosno fotografije koje smo videli
nakon bombardovanja zapravo fejkovane i da su namontirane. Ispostavilo se kao netačno, dakle fotografije su autentične. Prijateljstvo je moguće među ljudima i narodima. Države se vode interesima. Mir na Zapadnom Balkanu ne zavisi toliko od rusko-ukrajinskog sukoba koliko od samih balkanskih zemalja. Iz Beograda, Nikolija Čudanović. Da, to biš izveštio na Nikolija Čudanović od Srbija. Profesorke, ako se sudi spored izveštajite na najčitanite i najgledanite medijume u Srbija, građanite može da dobijat впечаток дека Русија е жртва, а Украина агресор во војната што се случува во моментов. Вели незината соговорничка. Дали дезинформациите под притисок на политиката треба да станат информации? Ова што се однесува до Србија, ние не ни можеме другачије да очекуваме од јавното мислење во Србија, имајќи ги обштествено-политичките фактори. Да не заборавиме дека Србија во 1999 година беше бомбардирана од НАТО. Што очекувате во однос на 78 дена беше бомбардирана државата во ист контекст како овој? Без разлика предходно, кога зборуваме од позициите на меѓународното право, исто без амин на сега зборувам како професорите по меѓународно право и од западните земји. Тогаш ја знам дека во тој момент спремав магистерска теза на тема медиумите и политичката пропаганда во демократските системи и пред се мојата теза е темелет на теоретичари од Америка и од Западот, каде што лидер инспирирана бев од Ноам Чомски, еден од најголемите аналитичари и критичари на западната демократија, бидејќи идеална е демократијата кога имате критичари. И сега Југославија беше 78 дена бомбардирана, направена вон рамките на меѓународното право. Тогаш западните медиуми со една голема пропаганда, редовниот армиски состав на државата го нарекуваа Serbian Forces, режимот во Белград избран на избори го нарекуваа режим, борците на УВК која што беше паравојна формација ги нарекуваа борци за слобода на Косово и тогаш имавме една огромна пропаганда од западните медиуми која што е школски пример во критичко-аналитичките. Значи, тоа е првиот и пресуден фактор за јавното мнение граѓаните. Понатаму, традиционалните односи на Србија со Русија. Десничарска партија на власт, Вучич, веќе да не го коментирам. Четврт фактор, вие сега во Србија имате предизборна кампања која што кореспондира со првиот месец на војната во Украина. Повластиците што ги даваше Путин на Вучич, однос на гасот и ред други работи, знаеме колку пати, мислам два пати Путин ја посети Србија. И покрај сите тие спони, Србија во рамките на Генерално собрание на ООН ја беше застана, ја осуди војната во Украина со повеќето земји, но не воведе санкции. Така што овој курс на јавното мнение, мене ми очекувам во Србија, ја не очекувам ништо друго таму, освен нели, од линијата на Тадич, кој што навистина се покажува повторно како еден европски и либерален политичар. Тоа е, сега не можеме таму да зборуваме за влијанието на дезинформациите и курсот на јавното мнение во Србија. Тоа има други подлабоки социолошко-политички фактори што го дизајнираат тоа јавно мнение во Србија. Така. Да. Професоре, Србија е надвор од НАТО. Од исток, од запад и од југ граничиме со земји членки на Алијансата. Дали овој факт е доволен да бидеме мирни кога станува збор за прелевање на конфликт или вратата од север, која нема клуч од Алијансата, може да биде простор за влез на проблеми? За волја на вистината, пред да одговорам на вашето прашање, треба да нагласам дека бомбардирањето на тогашна Југославија се користи во дел од јавноста и меѓународната реторика за оправдување на ова што денеска го прави Владимир Путин врз Украина и војната агресија, апсолутно. Што е погрешно? Е погрешна реторика ниту во меѓународното јавно право, а и реално ниту една грешка на Северноатлантската алијанса или американската политика во минатото не може да го оправда ова денешна агресија воена во 21-виот век во однос на освојување на територии, раселување на население и така натаму. Во делот на прилогот и состојбата со Белград, треба да одговори престојно во време на дилемата. Дали преку новата победа на српскиот председател Александар Вучич во Србија
се буди новиот голем хегемон на Балканот и која е неговата во суштина улога и преку проектот на Отворениот Балкан. Воедно, при разгледување на сите овие аргументи, треба да ги земемо предвид двата факти, кои ги прашате македонците кои го чувствувате најблизок народ, тие ќе ви одговорат сигурно дека е српскиот, како резултат на живеењето долги децени во заедничката југословенска држава и добрите денови кои ги имале во поранешната Југославија. Воедно, благодарение на членството на Македонија во НАТО се и дополнителната безбедносна проверка се пресече папочната врска која има македонските безбедносни служби со поранешните тајни безбедносни служби на југословенските простори, особено оние кои доаѓаат од Белград. Од тука сметам дека ова неутрална позиција на Србија овозможува да придонесе во делот на економијата и делот на размената на идеи и граѓани во суштина и особено да придонесе на стабилизирачки фактор, но до одредено ниво, бидејќи треба да бидеме исклучително внимателни, бидејќи не случајно и Софија и Белград се градовите каде што се исфрлени во прва линија најголемите припадници на руската дипломатија кои делуваат преку овие асиметрични хибридни алатки кои предходно говоревме. Значи, имањето или немањето на клучот на алијансата е сега веројатно малку неважно прашање, бидејќи токму за жал, тоа што Србија се декларира како исклучиво неутрална за одредени структури е позитивно, но е во секој случај отворена врата за руското влијание на Западниот Балкан, но и продорот на кинеската економија. И преку Србија може Балканот да прерасне во кинеска провинција. И од тука и резултатите кои доаѓаат на изборите сега во Србија нема да ја променат политичката сцена. Внимателно ќе постапува Александар Вучик и дали ќе го задржи своето лидерство кое предходно го имаше македонската политичка елита во однос на случувањата на регионот, останува да видиме, бидејќи тој ги има камен околу вратот и Косово и Босна и Херцеговина. И околу важно е за односите Македонија-Србија да се затвори најважното отворено прашање за кое избегнуваат и луѓето во Белград и луѓето во Скопје да зборуваат. А тоа е непризнавањето на Македонската православна црква. Тоа е суштински дел во делот на потврдата и зачувувањето на македонскиот национален идентитет. Од тука, ако се на најниви високо ниво политичките односи меѓу двете држави има доверба помеѓу двата народи, не гледам причина зошто Српската патриаршија не погледне во стварноста, го признае македонскиот идентитет преку признавање на автокефалноста на нашата црква, што е особено значајно прашање во делот на социеталната, идентитетската безбедност за овој дел од Балканот. Так, ајде да се придвижиме сега и со уште еден сосед и нагоре кон поранешна Југославија. Во Косово, тензии поради забраната за гласање на изборите в недела во Црна Гора, во која има значителен руски капитал, кревка политичка состојба. Колегата Мартин Пушевски во студиото 6 на Македонската телевизија оттамо разговара со Приштини и Подгорица за подготвеността да се справат со влијанијата и да го зачуваат мирот и безбедноста. Мартин, повели. Руската инвазија врз Украина ги врати старите грижи на Балканот. Регион кој што долги години важеше за буре барут, но по војните работите се променија и сега земите од регионот својата иднина ја гледаат во Европската Унија. Најмлада држава од регионот е Косово, кој што во 2008 година еднострано прогласи независност од Србија. Неколку години подоцна започна диалогот Белград-Приштина за нормализација на односите меѓу двете земји, иако тој процес навистина се одвива тешко. Косово посакува да стане членка на НАТО и на Европската Унија, иако предизвиците се големи. На Косово се наоѓа и големата американска база Бонстил, каде што се сместени силите на КФОР. На линија од Приштина го имам политичкиот аналитичар Албинот Малоку. Господине Малоку, колку војната во Украина представува закана за регионот и за Косово? Наши држави у окружењу и владе морају увек бити онај, неќу да кажем спремне, него овај пажливе каде ју питању могучност утицаја ове кризе и на нашем региону.
Kao što svi mi znamo, ono nevralgično pitanje jeste situacija posebice u Bosni i Hercegovini sa Miloradom Dodikom, koji u nekoliko puta, posebno početkom ove godine, je pokušao da izvede neke manovre u smislu rušenja državnog poretka tamo, pa ta doza plašljivosti, znači uticaj Rusije preko nekih političara na Balkanu, može da izazove neki nemir ili šta ja znam, sukope niskog intenziteta možda, koji bi mogle biti provocirane od strane ljudi koji su u nekim odnosima sa ruskom vladom. Kosovo se ušte čeka vizna liberalizacija, pa i ne treba da iznenaduva što mnogumina vo Priština vo politikite na Brisel gledaat licемерност. Кога е во прашање НАТО по стартот на конфликтот во Украина, претседателката на Косово Виоса Османи му испрати писмо на американскиот претседател Бајден, во кое што побара тој да се заложи за побрз прием на земјата во НАТО. Но од Вашингтон стигна одговор дека процедурата е и долга и сложена. Сепак, Приштина не се откажува од незините зацртани цели. Дали сум во право, господине Малоко? Значи, имамо и ту услове, али Косову нико не може онај да му прави препреке Косову и да не показује своји амбиции и желе кои су тотално природне, да и Косово буде овај дио НАТО алијансе. Европска унија према земљама Западног Балкана се понашла увјек дволична. Значи, није била коректна и фер према овим земљама, посебице оним земљама кои су показивале не већ желју, али и покушавале максимално испуњавати све те услове кои су стигле из Брисела. Заедничка нитка за сите држави од регионот е морето од дезинформации, кое што особено се појавија по руската инвазија во Украина. Иако, за волја на вистината мора да признаеме дека и предходна отпорността кон лажните вести не беше на високо ниво. Господине Малоку, како Косово се бори со дезинформациите? Јел смо ми имуни, хајде да кажем тако, мислим да не, због великог протока информација кои су достављене људима преко разни друштвени мрежа или портала, како ми ги назовемо, али и они, значи портала кои можда објављују текстови, објављују слике без автора, без ништа. Можда најболи начин би било да јавни сервисери, јавни сервисери телевизије, јавне у овом простору Западног Балкана, значи уклучујући ту Северну Македонију, Косову, Албанију, Босну, Србију, мислим да би требало да обрате позорност када је у питању информација у вези онога што се дешава у Украјини или уопће. Господине Малоку, ви благодарам за разговорот. Од Приштина одиме за Подгорица. Црна Гора е членка на НАТО и кандидат за членство во Европската унија, меѓутоа за разлика од нашата земја со отворени пристапни преговори. Црна Гора е мала земја со нешто повеќе од 600.000 жители со која што порано живеевме заедно во Југославија. Меѓутоа, она што ја прави интересна ситуацијата во Црна Гора е секако политичката криза од една страна, но и големиот руски капитал кој што особено е присутен во туризмот и во недвижностите. На линија од Црна Гора имам професорката, универзитетската професорка Николета Джуканович. Професорке, колку кризата во Украина представува закана за регионот? Знаеме дека Црна Гора е членка на НАТО, меѓутоа она што ја прави потенцијално ранлива е големиот руски капитал во земјата. Тако е, Црна Гора е НАТО членица од 2017. Преговара со Европском унијом од 2012. година, има јасно дефинисани спојно-политички приоритети, јасен спојно-политички, то есть европски пут. Меѓутим, од последних парламентарних избора, односно од периода када е формирана влада децембра 2020. године, њу подржавају оне политичке структуре које су јако блиске Српској православној цркви, јако су блиске властима у Србији и јако су традиционално наклонјене сарадњи са Русијом,
i takako su u tom smislu konzervativne, a nisu naklonjene evropskim strukturama, odnosno evropskim vrijednostima. Mislim da upravo to negdje izuzetno opterećuje ovu situaciju. Sa druge strane, politička kriza koju živimo, nefunkcionalnost institucije u Crnoj Gori dodatno problematizuje ovo pitanje. Tačno je da postoji značajan ruski kapital u Crnoj Gori, ali postoji kapital i drugih država i mislim da nije to nešto što može dodatno da optereti ovo pitanje, koliko činjenica da je Crna Gora laka meta kada su u pitanju uticaj drugih država i uticaj crkve na zvaničnu politiku u Crnoj Gori. Mi jesmo članica NATO, ali negdje nemamo jasno definisane mjere u odnosu na odnose između Ukrajine i Rusije danas i negdje kontinuirano činimo sve da reputaciju kredibilne NATO članice ugroze. I sama ta spominavte deka Crna Gora 10 godini pregovara su Evropska unija. Da li vojnata v Ukrajina može da donese nov intenzitet vo pristapniot proces? Iskreno sumnjam da će neka država koja ne ispunjava uslove ući nespremna jeli, u Evropsku uniju. Mislim da učlanjenje zavisi prije svega više od nas i naše spremnosti političke volje da ispunjavamo sve ono što se od nas očekuje. Profesorke, kako Crna Gora se bori sa dezinformacijita? Imamo jedan prosto nefunkcionalan sistem institucija, jako nefunkcionalne institucije koje prosto dovode do onemogućavanja normalnog funkcionisanja i samim tim ovaj problem borbe protiv dezinformacije je neki otežan da vi nemate prosto jedan funkcionalan sistem odgovora na institucije na takvo pitanje. Profesorke Đukanović, vi blagodaram za vključovanje to. Едно е јасно. Балканот повеќе не е тоа што беше, но пораката е до Европската унија која мора да биде проактивна во однос на интегративниот процес на Западен Балкан, бидејќи во спротивно, вакуум просторот може да го пополнат трети земји. Мартин Пушевски за состојбата во Косово и во Црна Гора. Професорке, во Црна Гора отежнатата борба со дезинформациите ја гледаат во немањето функционален систем за одговор на институциите кон тоа прашање. Дали сузбивањето на лажните вести може и треба да се поврзува со нефункционални институции, ако се има предвид дека медиумите треба да бидат и да известуваат објективно и точно и за време на политички кризи? Да, може да се доведуваат со нефункционирање на институции, односно, како тоа да го преведеме на некој народен јазик, што треба институциите да прават, а не да ги регулираат со закони да прават цензури. Институциите во вакви обштествени контексти, кризни ситуации, треба да имаат некој кризен менеджмент, бидејќи ние сме тука некоја непосредна околина на случувањата, а и онака политички сме допрани заради нерешените наши проблеми. И сега кога зборуваме за институции од аспект на Министерство за обрана, Министерство за економија, председател на државата, премиер на државата, треба да имаат еден кризен менеджмент, апсолутно да излегуваат постојано со информации и со апели на корист на граѓаните, за да го подигнуваат чувството на сигурност и на безбедност кај обичниот човек, да демантираат лажни вести, да нудат информации, обштествена одговорност на медиумите. Оваа емисија ја правите за информирање на македонското обштество во однос на проблемот со Украина. Тоа е еден институционален одговор на се она што се случува и нели сега на мрежното обштество кое што се појавува како еден голем проблем баш заради тие дезинформации. Значи треба да имаме еден институционален одговор, односно многу активен обштествено одговорни институции. Тоа исто они може да го прават преку медиумите, преку службите нели за односи со јавност, кои што се организирани сега и да бидат малку поодговорни со цел нели подигнување на овие емоции кај граѓаните. Гледаме дека емоциите се голем проблем. Сите оние кризи кои што тлеат на Балканот и заради кои ние не сме примени во Европската унија. Сега гледате ова како е контрадикторно. Ние сега не примаат, а проблемите кои што ги имаме, повторно ги заживуваме. На Косово, во Босна почнуваат и не е тоа сега овој месец. Току веќе целава година предходна што предходеше на војната во Украина, а разузнавачките служби на државите нормално биле информирани пред обичниот граѓанин, сите тие проблеми беа заживеани. Така што и како можеме да ги доведуваме, да ги повикуваме на одговорност институциите.
Србија ја коментиравме, но од север... Кризниот менеджмент не треба да комуницирам, да коментираме, затоа што токму тие кризни комуникации, системот за кризен менеджмент и за време на ковидот, и сега за време на војната покажа одредени значајни слабости и во македонската држава институции. И без многу суети, и без многу политички товар во суштина, таа дебата и дискусија треба да не доведе до сериозна трансформација на системот за управување со кризи. Не браните по плавите, рушењето на Карпата во матка систем за управување со кризи. Токму за она која говореше колешката и стратешкото планирање и неслучајно во суштина се формираше Дирекција за заштита и спасување и Центар за управување со кризи. Токму Центарот за управување со кризи требаше да го работи ова стратегиското планирање и кризните комуникации, кои вие треба да ги пресретнете лажните информации и да им помогнете и на луѓето во униформа и луѓето кои носат политички одлуки. Следното прашање ми е поврзано со Косово. Белград и Приштина имаат отворени прашања, таму инцидентите како да лебдат во воздух постојано. Дали постои опасност таму да се предизвика нешто посериозно со тешко вооружување или се би останало на локални изолирани инциденти кои што нема да може да се прелеат? Ние овде во Македонија сме научени долго време да не плашат со големи држави и големи Албанији и видовме дека тоа е во суштина нереалност, имајќи во предвид дека Република Албанија е земја членка на Северноатлантската алијанса. Македонската армија партиципира во мировната мисија на КВОР на Косово и значајно од конзумент прераснуваме во контрибутор на мирот и стабилноста на регионот. Имаше одредени коментари дека Македонија треба да биде еден од промоторите на заложбите за членство на Косово во НАТО. Сметам дека таа идеја е малку преуранета, не се созреани ниту воените, ниту безбедносните, ниту економските, ниту политичките услови. А пред се правните, се извинувам. Да, да, да. За да бидете член на НАТО, треба да бидете членка на Обединети нации. Значи, тука е, ако се скрши тоа, значи паѓа меѓународниот систем на меѓународно право. И тоа е многу проблематично. И не може да се претркуваат, прерипуваат многу нешта за кое сега говори и колешката. Тука сметам дека Македонија треба да ги гледа своите интереси, да го зачуваме кохезивноста помеѓу македонците и албанците внатре на територијата на македонската држава преку проектот на Отворен Балкан, ако може да се вклучи и Косово за развивање на економската соработка. Имаше одредени коментари во делот на дека косовскиот премиер Курти некој го гледа да преку промоцијата на идејата за членство на Косово во НАТО дека е балканскиот Зеленски. Тоа се опасни, деструктивни и нереални идеи. Сметам дека апсолутно и покрај одредени изјави и испади на косовскиот премиер, сепак ти имаат една линија во однос на соработката и делувањето на Република Косово, пред се меѓународното признавање и верификација и решавањето на спорот со официјален Белград. Од тука сметам дека дестабилизацијата во Косово и сите овие републики во на Балканот произлегуваат од организираниот криминал и корупција. И токму заради тоа е суштинската потреба и заедничката соработка. НАТО соработката, партнерството за мир евентуално на Косово е процес кој долго ќе трае, затоа што евентуалното зачленување на Косово ќе биде во НАТО ќе биде сериозна провокација за Република Србија. Не се потребно дополнително оптоварување на процесите. Затоа што и односите помеѓу Тирана и Приштина дополнително се на едно ниво на немање на соодветна комуникација. Затоа сметам дека отвореното прашање на Балканот како Косово го прави доста се уште невралгичен овој дел. Имајќи во предвид прашањето со Црна Гора, кој е пример за неуспешноста и немањето на соодветна политика, ниту европска безбедносна архитектура. Европската Унија сериозно потврли и во пандемијата, сега немаше апсолутно сериозен став и ја остави Украина самата да се справува, да бара помош од американскиот председател. Заради тоа имаме продор на руското влијание на Црна Гора во однос на сериозниот капитал кој го имаме тамо, вмешувањето на индиректно на српската држава преку свој политички представници неформално во делувањето и случувањето
во Црна Гора, но преци и влијањето на недржавните актери кои не се за подценување во оваа криза, а тоа е делот на влијањето на црквата. Токму Српската православна црква индиректно и преку организирањето на протестите влијаеше на рушењето на легитимната власт во Црна Гора. Оттука сметам дека сите овие прашања кои произлегуваат, па и последното наше случување околу пописот, за среќа не успеа таа манипулација со македонската јавност дека делот на албанското население некаде над 30% население кој живее овде, кој требаше да биде искра во делот на пламенот кој треба да пламне токму од тие кои повикуваа на бојкот на пописот. Оттука сметам дека имаме отворени прашања кои може да предизвикаат политичка, но не безбедносна криза од поголеми размери. Стигнуваме до едно од најболните точки во паранешна Југославија, Босна и Херцеговина. Во распадот на таа земја падна најмногу крв и жртви. Стигите од руско-украинскиот конфликт будат сеќавања, но и страф. Босна и Херцеговина е политички поделена во однос на ситуацијата во Украина. За политичарите од Федерацијата, воениот судир треба да се осуди. За Република Српска треба да се остане неутрален и без санкции против Русија. Дали политичката нестабилност може да предизвика безбедносна? Од Сараево, Емицан Јамин Албантич. За бројни граѓани на Босна и Херцеговина, страшните слики од војната во Украина, гранатирањето колоните бегалци, повторно ги будат лошите сеќавања на 4-годишната војна која се водеше во оваа држава пред 30 години, но предизвикува и страф, што според Алмир Шеќканович е сосема логично. Босни и Херцеговини народ веќе препознае што се događа во Украини и плаши се, што е логично. Наше искуство рата не е тако далеко и самим тим сваки економски поремечај, сваки сигурносни поремечај одрази се и на Босну и Херцеговину. БиХ е политички поделена во однос на сегашната ситуација во Украина. За политичарите што доаѓаат од ентитетот Федерација БиХ, воениот судир без двоумење треба да се осуди и државата треба да застане на иста линија со ставовите на Европската унија и НАТО. Но според власта на ентитетот Република Српска, предводен од Милорад Додик, државата треба да остане неутрална и не треба да воведува никакви санкции против Руската Федерација, ниту пак да размислува за влез во НАТО, а многу често најавува и отцепување на Република Српска од Босна и Херцеговина. Тоа е константно, константан став Додика и негове политичке странке, кој е некада бил амерички играч, ово сад видимо да е прорискри играч, видимо чак и да релативизира садашње стање гдје сви редом осуджују руску агресију на Украину. Токму поради ова, вели Бенјамин Плевљак, БиХ е соочена со политичка нестабилност. Сигурносна ситуација у Босни и Херцеговини е још увек стабилна. Ми прије свега имамо тих неких политичких нестабилности унутар државе, али која има, да се тако изразим, неки ризик да можда прерасте у неку сигурносну кризу. Ми имамо режим Милорада Додика кој игнорише државне институције, игнорише пресуде Уставног суда, извукао е све своје парламентарце из парламента Босне и Херцеговине и учинио га тако неспособним за рад и на концу апсолутно прави проблем у дуелима, односно у односима са Европската унија и Соединетите Амерички Држави. Поради константните политички превирања во државата, но и поради моменталната ситуација во Украина, силите на ЕУФОР стационирани во БиХ неодамна беа зајакнати со контингент од дополнителни 500 војници кои се разместија на 9 локации низ државата и со своите оклопни возила продефилираа низ неколку градови. Ми знамо колку е руска политика показала да делуе на дестабилизација оних друштава кои желе стремити у НАТО, видели смо тоа и у примеру Црне Горе. Тако да има сигурно разлога за верување да би неке струје искористиле евентуални Путинов успех
i bile ohrabrene da nastave da sa destabilizacijom ovdje. To se ne smije dopustiti i sasvim sigurno da je dobro da se EUFOR na vrijeme pojačava. Ja mislim da su oni tu kako bi pokušali dati do znanja da su tu, da je EUFOR, da je Evropska unija, da je NATO savez, da su u Bosni i Hercegovini i na Balkanu i da su prisutni. Oni su više pojavni element jer trebamo biti svjesni da 500 vojnika nikoga nigdje nije zaštitilo. Oni trebaju da pokažu, odnosno da pojavno kažu Evropska unija, NATO su uz vas i nemojte se plašiti. Zaše Tkanović, politikite na Ruskata federacija u Bosni i Hercegovini deluvat zlonamerno. Bosna i Hercegovina u ovom trenutku nije na direktnoj meti ruske ofanzive, ali je na meti jednog hibridnog rata koji kao posljedicu može imati izazivanje manjih sukoba u Bosni i Hercegovini i paralizu ove države, a sve posredstvom režima Milorada Dodika. Plivljak vili da stavot na Ruskata federacija kon NATO ne je nešto što je iznenaduvanje. Kogod je pročitao neke strateške dokumente Ruske federacije kao što je koncept nacionalne sigurnosti, može se lako uočiti da je NATO, hajde da tako se izrazim, u najmanju ruku predstavljen iz njihove perspektive kao izvor nestabilnosti u međunarodnoj sferi i zapravo za Rusku federaciju je apsolutno problematično to širenje NATO-a. Tako da nisam siguran da će tek tako lako dopustiti da se ovdje odvijaju NATO integracijski procesi. Vo javnosti se špekulira da BiH može povtorno da se sooči sa vojna. Zedni, to je samo strategija na vladajačkite partije, so cel da se održat na vlast. Za drugi znak da definitivno treba da se napušti zemljata. Šetkanović naglasuje da ono što ga iznenaduje što Evropska unija vo cijelat ova situacija deluva kako kulturno-umjetničko društvo. No sepak, možna li je nova vojna? Mislim da je to pitanje na koje niko u ovom trenutku ne može dati precizan odgovor. I zaista je bespotrebno špekulacije puštati u javni prostor. Но поучено дискуство то што го има од последната војна, граѓаните на Босна и Херцеговина почувствуваат страв, се почувствува паника. Почна да се празнат рафтовите во големите маркети. Снемува шекер, масло за јадење, брашно. Емица Нјамин Албантич, Сарајево, Босна и Херцеговина. Да, тоа беше извештајот на Емица Нјамин Албантич од Босна и Херцеговина. Веќе зборувавме за земја со која не граничиме, но сме биле во заедница. Дали под притисок на актуалните војни действија и поделените позиции внатре, ново прекривување на границите на Западен Балкан може да почне токму таму и тоа да има импликации врз поширокото окружување? Путиновата Распутин доктрина на Балканот како буре барут, дополнително кога се говори се мисли на Босна и Херцеговина. Во неколку наврати министерот за надворешни работи на Руската Федерација случајно оствари телефонски разговори со представникот на Република Српска во председателството на Босна и Херцеговина Милорад Додик, кој е во суштина главниот актер на Москва во случувањата на Балканот и неслучајно ќе се сака да се направат одредени инциденти и безбедносна дестабилизација. Но особено е важно што Александар Вучик манифестира ставови со кои не јавно, но сепак полекано сигурно да се ослободи од товарот кој го има околу вратот, како што е Милорад Додик и политиката во однос на Република Српска, иако колку и да сакаат успешно или неуспешно ја стават во контекстот на прашањето на Косово. И особено е важно како ќе се одвива состојбата во Босна и Херцеговина и за поздравување е политиката и изјавите кои доаѓаат од официјален Загреб, кои се во прилог на смирување на тензиите и конструктивен диалог со представниците на муслиманската заедница.
А исто така, во однос на прашањето како ќе се решава состојбата во Босна и Херцеговина и успешноста на Дејтонскиот договор, е важно каков став ќе заземе Република Турција и Ердоган, кој е особено важно дали ќе успе во однос на посредувањето помеѓу Украина и Русија. Ако овде имаме колку толку успешен проект и повторно се факторизира тај Пердоган, значајно ќе биде неговото влијание и мислење на делот на состојбата и ликот на Босна и Херцеговина. На крајот, веројатно, таа приказна ќе заврши со зачленување на Босна и Херцеговина во НАТО и затворање на едно отворено прашање кое тлее и може во секое време да направи било каков конфликт од поголем или помали размери. Так, за следното прашање за вас повторно ќе се послушам со цитат од прилогот што помина. Босна и Херцеговина во овој момент не е на директна мета на руската офанзива, но е на мета на хибридна војна која може да предизвика помали судери и парализа. Во Македонија има и политички партии, и невладени, и медиуми кои ги протежираат руските ставови, или преку кои се протежираат руските ставови. Дали делувањето на вакви субјекти треба да се ограничи ако се воспротивно со државните интереси? Ова што го кажавте со Босна, да, на првиот дел и во однос на цитатот, да, тоа беа случувањата, имаат своја генеза веќе година и повеќе. И ова што го кажа колегата е точно, вие со проста анализа на содржина, колку, знаеме, српскиот председател колку беше присутен во сите јавни настапи со Милорад Додич, сега со една проста анализа на содржина во предизборието, кај гледате дека се помалку и помалку е присутен Милорад Додич тука. Има огромни политички проблеми во Босна и ова секако што се случува во Украина се рефлектира на едно обштествено ниво. Не само на ниво на водење на официалната политика, на политичките представници. Тоа е она што загрижува. Што мислат луѓето, како се охрабрени, што права. Значи, јас не сакам да ги персонализирам обштествените процеси, да ги означам како Милорад Додич, она што е познато, што ви мисли, какво ви е, каков е курсот на јавното мнение. Е сега, во однос на вториот дел од прашањето, дали во Македонија да има политички партии кои што имаат различни политички ставови. И сега, апсолутно, не можеме да разговараме, вие некого да казнувате за определени политички ставови. Тоа не е демократско. Демократски. Се додека тие ставови не се закана за јавниот ред, мир, безбедност, не представуваат терористички акции и така натаму, легитимно е да имате различен политички курс. Ние ги знаеме тие кои се политички партии, тие јасно во парламентот гласа против документот, нели, со кој што се осудува војната во Украина. Меѓутоа, не можете вие да ги забраните тие ако работат против државните интереси. Мислам, сега се уште не работат на некаков начин против државните интереси. Значи, тоа е антидемократски. Финансирање, веројатно, е многу поважно во однос на делувањето на финансирање структури, треба да се докаже дали тие на вистина се финансирани, како и дали се тие легално или илегално финансирани. Има... Што имаше изјава на поранешниот македонски премиер Заев, во кој по завршувањето на последните избори го отвори прашањето и дилемата од каде доаѓале странски средства во однос на политички партии и групации. И после одреден извесен период на тоа прашање и дилема не добивме одговор нити од институциите, нити од службите за контраразузнавање. Така. Стигнавме до последните две земји од поранешна Југославија. Војкот на руската инвазија врз Украина во една поранешна Југословенска република, членка на НАТО и на Европската унија, непријатно изненадување, долета воен дрон. Друга, нејзина соседна, го испрати премиерот на средба со Володимир Зеленски. Преку дронот и посетата, Хрватска и Словенија го почувствува мирисот на барутот. Што е клучно да се задржи мирот? Одговорот го имаат соговорниците на колешката Катерина Топалова. Кате, повели? Се уште се свежи сеќавањата на мирисот на барут на двете држави кои по распадот на Југославија својата независност ја добија со помош на оружје. Хрватска и Словенија. Едната членка на НАТО од 2009 година.
втората од 2004 година. Одденешен аспект се многу интересни за анализа во однос на војната Украина-Русија. Загреб и Киев, оделечени 1491 километр. Сепак, со многу блиски меѓудржавни односи. Како и да е, хрватскиот председател Милановиќ еден месец пред официјалниот напад на Русија на Украина изјави една интересна изјава. Да ја погледнеме. НАТО, дакле, не билатерално нека држава, не САД, појачава присутност, шалје некакви изведничке бродове. Ми с тим немамо ништа и нечемо имати ништа. То гарантирам. Ништа. Ништа? Не само да рече слаг, него колико дојде до ескалација, повуче се до задњег разговорника. До задњег. Што значеше ваквата изјава на Милановиќ, од која опозицијата се згрози? И дали има промена на ставот еден месец по официјалниот почеток на војната? Го прашувам универзитетскиот професор и експерт по дипломатија Гордан Акрап. Службена позиција Република Хрватска у односу на рат у Украјини е врло јасна. Ради се о брутарној агресији Руске Федерације на суверену и самостално државу Украјину, која нема оправдање у нити једном законском акту, нити у једној повелји која важи на међународној разини у међународним односима. Хрватска ће као одговорна членица Европској уније и НАТО Савеза, и мене је драго да је Северна Македонија с нама у НАТО Савезу, наставити и израдити свим оним активностима како би помогла помогла украинском народу, иако ја не могу говорити у име државе, наравно, али Хрватска и хрватско становништво је нас, углавном, на страни Украине и жели да се та агрес, брутална агресија што прије заврши, да је да НАТО и Европска унија уједињени као никада до сада испунјавају своје задачу у наметању мира и заштити дигнитета и достојанства и хуманитарне помоћи свом становништу Украине које то неопходно. Поделената јавност од политичките ставови дополнително се вознемири откако воен дрон со бомба од Киев долета во Загреб. Председателот Милановиќ апелираше да нема никакви информации се додека официјалните не излезат од институциите. За што се работи? Некое време под ова случување ќе ни објасни колешката Елизабета Гојан од Хрватскиот јавен сервис. Нажалост, ни 11-13 дана након пада летилица у готово само средиште Загреба, јавност не зна о чему се точно ради. Влада потпуни информацијски каос, једино око чега су се сви сложили је да се ради о извиђачком дрону. И ту креће каос. Влада и премијер тврде да је носио експлозив. Прво кажу да је та експлозив био тежак 140 кг, onda kažu da je trećinu težak 40 kg eksploziva. Glavni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg tvrdi kako trenutačno dostupne indicije govore da to nije bio naoružan dron, ni oruženi napad. Kraj njega stoji hrvatski premijer Andrej Plenković i demantira ono što on kaže. Kaže, nije bila unarmed, nego je bila naoružana. Sada imamo najnoviji preokret. Uzorci vještačeni u policijskom forenzičkom centru Ivan Vučetić nisu pokazali tragove eksploziva na dijelovima letjelice koji su analizirani. No ono što je sigurno i što je činjenica jest da je cijeli događaj potvrdio raspad sigurnosnog sustava države, neuređenost obrambenog sustava na koji mnogi već neko vrijeme upozoravaju. Kako je moguće da je objekt koji je letio kroz Rumunjsku pa Mađarsku, a onda 7 minuta kroz Hrvatsku, kako taj objekt nitko nije uočio i nitko nije reagirao? Postoji li uopće u Hrvatskoj sustavu uzbunjivanja što je radila protuzračna obrana? Eto, to su pitanja koje se zapravo postavljaju. Во Лјубљана не долета дрон. Но 1609 километри, словенечкиот премиер Јанес Јанша, заедно со неговите колеги од Чешка и од Полска, во екот на војната, отпатува во Киев за да се сретне со украинскиот премиер Володимир Зеленски. Јанша не ја криеше подршката на Словенија, дека Киев треба да биде официјална земја членка на Европската унија. Киев е нападен за усхода и захода, ампак те сили ки нападају Киев со прешипке да би Киев заузела. Руска војска Киева никој не бо заузела. Киев е по штвилу превивавства веќи код Словенија, разумете? Рес е да е велико отрок и дружин отшло. Е там в главнем мошко превивавство ки е приправлено бранити Киев. Ампак први утис, некој ти ја придеш, е далеч од тега да е било неко поражено место или па неко место ки се предало. Киев се не бо никол предал. И руска војска га николи не бо заузела.
Како се толкува ова патување на Јанес Јанша и како словенците гледаат на официјалниот став на нивната земја во однос на руско-украинската војна, го прашувам универзитетскиот професор Борут Рончевиќ. Професоре? Словенија has a very clear position, like most of the civilized world, that this war is unjustified, that Russia is aggressor, that Ukraine should be assisted by the international community. In the period since 2008, Slovenia played a very, very passive role in the international community, which was a result, I would say, of a series of prime ministers and foreign ministers with, I will put it mildly, questionable competences and almost complete lack of interest in the foreign politics, international relations, and so on. So actually what Slovenia did right now is a very major step forward for Slovenia. Slovenia came to the attention of the international community, and it showed again that even a small country can be a very active member in the international community and that it can open possible solutions. We have elections on the 24th of April, and the next steps of Slovenia really depend on the outcome of the elections. If Mr. Janša will be the next prime minister, so it means if he will be able to assemble his fourth government, then it is quite clear that Slovenia will continue its current path. If the current opposition will be able to form the next government, I think, I mean, Slovenia will not very actively step on the opposite side. What I believe is most likely that will happen is that the Slovenia will assume a much more passive stance in this issue and thereby implicitly supporting the Russian aggression. Словенија се подготвува за евентуален бран на бегалци од Украина, иако засега се работи само за поединечни случаи. Министерот за одбрана рече дека засега имаат подготвено 300 легла во местото Логатец, а однапред се позиционирани со евентуални 80 локации каде што би можеле да бидат сместени деца кои што ќе допатуваат од Киев до Словенија, без нивните родители ќе можат да ги примаат во Словенија и да останат овде. Стојан? Кате, ти благодарам. Катерина Топалова за состојбите во Хрватска и во Словенија. За разлика од разногласието во Хрватскиот државен врв, во Македонија нема поделеност кога станува збор за чекорите кои треба да се преземат во ангажирање на УН сили. Дали земите членки на НАТО и НАТО како сојуз соодветно одговара на безбедносните ризици предизвикани од инвазијата на Русија врз Украина? Одговорот на вашето прашање би го поделил во три сегмента. Гледајќи ги сите овие прилози од поранешната Југословенска држава, ме подсети на, иако не сме ни млади ни стари, ме подсети на поранешните војни на просторите на Балканот и тие страшни слики од Босна и од Хрватска, жртвите. И најмалку што можеме сите овие држави и народи во делот на Западниот Балкан и поранешните Југословенски држави е да сочувствуваме со маката и теророт кој го имаат во суштина украинскиот народ заради напуштањето на своите домови како резултат на војната агресија и едногласно треба да ја осудиме оваа руска воена агресија. Кога говоревме предходно во однос на Босна и Херцеговина, мислам дека примерот со Република Српска како модел сака руската делегација да го искористи како модел во решавањето на статусот на Донбас и идното позиционирање како неутрална држава на Украина. Инаку сметам дека сите овие изјави кои ги слушнавме од хрватскиот председател кој се во функција на домашниот политички фолклор и изјавата на Јанес Јанша која појаваме подсетува на неговата идеја на размена на територии и население каде што како домино ефект жртва ќе беше македонската држава, потврдуваат за различното позиционирање и заземање на одредени интереси и национални позиции и на Хрватска и на Словенија во однос на украинското прашање. И покрај спротиставувањето на хрватскиот председател, хрватски војници
ввојници партиципираат во контингентот на НАТО. Оттука сметам дека токму ово позиционирање и стратешки интереси кои ги заземаат и Хрватска и Словенија треба да ги прободи македонската политичка елита и се да не ставаме на картата на македонското членство во НАТО и членот 5. Тоа може да се активира ако имаме конвенционална закана и напад на територијата. Но што правиме со подигањето на внатрешните капацитети на македонскиот безбедносен систем? Заради тоа сметам дека треба да се размисли и отвори дебата во македонското општество и демократија токму заради оваа воена криза во однос на зајакнувањето на стратешкото партнерство на македонската држава, по примерот на Соединетите Американски држави и Турција, дополнително потпишување и разгледување на стратешки партнерства со Велика Британија, Франција и со можност на Германија, заради тоа што ќе ги најдеме своите интереси, враќањето на Велика Британија во услови кога Европската Унија ниту има возен ред, ниту знае каде во суштина ќе се движи во наредните 5 години, по примерот и на македонско-бугарското прашање и во однос на процесот на проширување, и оттука сметам дека иако се има во предвид немањето на европска безбедносна архитектура и машинерија не знае каде како да одговори на безбедносните ризици, единствен механизам останува Северноатлантската алијанса. Таа за време на ковид пандемијата имаше одредени потфрлања во системот за цивилна заштита. И овде, ако се земе во предвид идејата на хрватскиот председател дека НАТО треба да прерасне во елитен безбедносен клуб. Од друга страна, Милановиќ неслучајно ја даде таа изјава. Тој веројатно беше промотор и портпарол на некој од за поголемите западни држави. Значи, или НАТО ќе прерасне во западен безбедносен елитен клуб, или ќе продолжи процесот на проширување на Северноатлантската алијанса. Во услови на ваквите два концепта, особено ако НАТО се проширува во делот НАТО плюс Индија, НАТО плюс Австралија и Нов Зеланд, каде интересот на помалите држави и интересот на помалите народи како што сме ние. Оттука фокусот треба да не врати нас дома врз основа на искуствата кои ги имаме, за да се не биде на делот на очекувањата. Борба против корупција, борба против организиран криминал, профилаксија, превенција, кризни комуникации, тоа се обврски на безбедносните и политичките институции, за да не го гаснеме пожарот и не кога ќе се запали нашата куќа, туку кога и соседната, кај нашиот сосед, веќе ќе гори. Слушнавме дека од информацијски хаос не се поштедени ниту земји членки на Европската Унија. Сепак, квалитетот на тоа што се пласира кај ни веројатно е на малку повисоко ниво од останатиот регион. Но моето прашање е следно. Дали одлуките за забрана за емитување руски медиуми се правични или треба да се слушнат и тие, да се добие пореална слика на состојбата на терен? Да. Што се однесува до овие земји Словенија, Хрватска, нормално дека се на повисоко ниво и тие имаат друг тип на проблеми од што ги има нашето општество, поорганизирани медиумски модели, значи на поинаков начин ги примаат информациите и дезинформациите, значи еден сосема поинаков социолошки контекст. Во однос на цензурата на медиумите е апсолутно неправилна забраната на руските медиуми. Ова не е мој став, туку ова е ставот на председателот на Европската федерација на новинари, Родриго Гутерес. Уште на самиот старт, кога почна таа хистерија, тој имаше една изјава во која што кажа дека новинарите не служат на власта, новинарите служат на граѓаните, дека новинарството, апсолутно, новинарите не смеат да бидат искористувани во информативните војни и дека новинарите се нешто спротивно од пропагандата. Од друга страна, мораме да кажеме дека Димитрий Муратов, главниот уредник на Новаја газета, добитник на Нобеловата награда за мир, на стартот на војната рече, утре Новаја газета ќе биде издадена на украински јазик. Украина не е наш непријател. Тоа беа неговите зборови. 70 новинари од најпознатите медиуми во Москва демонстрираа против војната во Украина, окривувајќи ја Русија за тоа. Меѓутоа, целата таа хистерија што се наметна во однос на цензурата на руските медиуми беше контрапродуктивно, затоа што еве и Новаја газета више е забранета. Веднаш имавме документи на парламентарно ниво во Русија, каде што 5 милиона руби, околу 50 000 долари за погрешно објавена информација. Многу вестници се затворија. Значи, ете,
така се создаде една пресија на конвенционалните медиуми, големи габаритни имиња, значи застанаа против Путиновата политика. Меѓутоа, цензурата, еве, гледате, се уште трае. Јас како човек кој што поголемиот дел од мојата кариера се занимавам со новинарство, апсолутно сум против цензурата. Знаете, дури и во суд, во судница и на убиецот се случува, му се дава збор да се види неговото мислење. Така што сите видови на цензури кои што се наметнуваат и кај руските медиуми може да бидат само штетни. Моите последни прашања. Вашата теза е дали и во која мера Руската Федерација ќе оствари целта се уште зависи од нас, земјите во регионот. Дали земјите од регионот без помош на Западот можат да и се спротистават на руската цел? Не може да очекуваме Западот дека ќе не заврши нашата домашна задача, бидејќи те имаат високи поголеми приоритети. И американската администрација на дворешната политика, уште еднаш кога ќе кажам, многу потврли официјален Брисел и Европската унија, која по изборите во Франција веројатно ќе се занимава со домашните проблеми и иднината, функционирањето на заедничка на дворешна и безбедносна политика, во делот на економијата, бидејќи не очекува тешка година после завршувањето или трајањето на оваа руско-украинска војна. Оттука сметам дека заради тоа што безбедносните ризици закани произлегуваат внатре од територијата на државата, преку влијанието на странски разузнавачки служби, исклучително особено не смеат да се подценат. Тие се неразбирливи за обичните граѓани, но тоа, како што го рековме на почетокот, и ќе го завршам. Руската модус операнди операција преку различните алатки на влијание, користењето на медиумите, невладините организации, академската, бизнис заедницата, политичките структури, на еден или на друг начин, на целиот дел од Западниот Балкан се користи за да се влијае кон поттикнувањето на реториката, антизападна, нефункционалноста на институциите, но воедно и рушење на интегритетот на домашните институции. Само преку зајакнување на борбата против организираниот криминал и корупција, професионализацијата, департизацијата и подобрување на координацијата помеѓу безбедносните институции во Република Македонија, можеме да овозможиме прецемапирање ново на безбедносните ризици и закани, да ги дефинираме непријателите, безбедносните ризици, затоа што кога зборуваме и за асиметрични хибридни закани, некогаш тие непријатели се невидливи, а последиците ги трпиме после година, дена, после 6 месеци и така натаму. Оттука сметам дека таа консолидација на националниот безбедносен систем, затоа што гледате големите европски држави, прво одговорија на ризиците, заканите и потребите на собствените граѓани. Оттука целата наша политика, целиот воспевање на Северноатлантската алијанса и ние како атлантисти во суштина ги прифаќаме тие аргументи, но тоа не смее да ги ослаби капацитетите на македонските безбедносни и политички институции. И за поздравување е тоа што македонските релевантни политички партии има еден единствен став во однос на поддршката на НАТО, осудување на воената агресија и поддршка на територијалниот интегритет на Украина. Но тоа не е доволно. Сега е шансата и македонските политички партии и од левицата, и од десницата да се прочистат внатре од структурите и влијанијата кои ги имаат од други странски незападни држави. Како до покредивилни медиуми и понсензибилирана јавност и покритичка истовремено која што ќе може да оцени точна и навремена информација? Како, ова е многу добро прашање. Јас баш пред некој ден на мојот Facebook профил споделив една информација за значењето на медиумите и новинарите. Знаете, има веќе повеќе од 15 убиени новинари во Украина со големи проблеми. Тоа го имате и на сајтот на Европската Федерација на новинарите. Луѓето ги жртвуваат своите животи, одат таму за да нас да не донесат информација од терен. Дури имаме една наша новинарка, ја за една знам, Кристина Атоска, дека е моментално во Киев. Меѓународната организација на трудот вели новинарската професија е една од најризичните, од петте најризични професии, тука со рудари, со полиција и така натаму се вбројува. Како до кредибилни медиуми, во медиумите ви требаат кадар, ви требаат образовани новинари, ви требаат новинари кои што ќе работат специализирано новинарство, ќе создаваат јавност.
po Makedoniji. Ке ја формираат критичката јавност. Вие јавност се формира со хранење на информации, со вистински информации, со аналитичко новинарство. На самиот старт на оваа емисија реков дека просечниот македонски граѓанин воопшто не бил запознаен со проблемот од непосредна близина. Како овој проблем расте? Кои се причините за војната? Апсолутно граѓаните за многу во многу сфери во структурата на информирање во Македонија тоа е проблем да на нашиот интегритет на медиуми. Треба да ја јакнеме националната агенција која што представува филтер. Ние никогаш нема да имаме богати медиуми со распрената дописничка мрежа, секако дека ќе зависиме од големите светски агенции, но нас ни треба национална агенција, МИА, таа гледам дека е секој ден се подобри, подобра. Ни требаат интелектуални новинари, специализирани новинари, solution журнализам, значи новинарство кое што ќе дава и решенија и апсолутно треба поддршка од државата. Јас ќе кажам и многу пати ова го повторувам, европски тип на медиумски модел, каде што јавниот сервис ќе биде многу силен и ќе прави агендата сетинг на едно обштествено ниво. И така, на тој начин, ние и ќе формираме јавност, ќе имаме една критичка јавност и ќе го подигаме нивото на медиумска писменост кај јавноста. Медиумски писмен граѓанин, значи да ја селектира вистината од невистината, самостојно да креира, да создава одлуки, на тој начин се подкрева и довербата и очекувањето од институциите, отворени институции, толеранцијата. Значи тоа се системно поврзани садови. Медиумската писменост и безбедносната култура во суштина се алатките кои ќе овозможат на луѓето од медиумите и безбедносните институции, кои ќе се спои јавноста и безбедносните случувања да не го секуритизираме, доколку да извршиме десекуритизација на било кој настан и овие безбедносни случувања на кои ќе бидеме сведоци и се уште во овој период. Затоа сметам дека одговорноста е обострана, како на новинарите, така и на носителите, на креаторите на мислењето и носењето на одлуки. И благодарам што евте гости во јавниот сервис. Благодарам за можноста. Ви благодарам за поканата исто. Поздрав до гледачите. Почитувани, гледавте Објектив на македонската телевизија, подготвен во соработка со Институтот за комуникациски студии. Имајте пријатна вечер.